Социјалистичката партија на Македонија викендов во Куманово одржа седница на претседателството во проширен состав со учество на претседателите на општинските организации од изборна единица 2. Денеска е присутно целокупното раководство на партијата, значи претседателот, генералниот секретар, извршните секретари, потпретседателите на партијата, како највисоко раководство на партијата. Овдека зборуваме за тековни активности, пред се денеска во фокусот ќе биде изборна единица 2, каде што се повикани претседателите на општинските организации од изборна единица 2, кои што денеска ќе треба да дадат свое видување за моменталната состојба на теренот, како функционираат како општинска организација, каква е соработката со коалиционите партнери, како и нивното предвидување за наредните локални избори. Значи, ова е една припрема за наредните локални избори и нормално да ги договориме сите оние предизборни и послеизборни активности кои што ќе следуваат. Целото раководство на Социјалистичка партија на Македонија одржува состанок во Куманово, се со цел да се запознае со реалната ситуација во Куманово, да ги чуе нашите извештаи во врска со проблемите со кои што секојдневно се соочуваат граѓаните. Исто така, сето ова покажува на еден начин сериозен пристап кој што го има партијата спрема граѓаните на Куманово, спрема нивните, како што реков, секојдневни проблеми и сето тоа се надевам дека на престојните локални избори граѓаните ќе знаат да го препознаат, ќе знаат да го препознаат и да ја дадат поддршката на коалицијата Обнова на Македонија. Општинската организација на СПМ во Куманово е една од подобрите и поактивните, рече претседателот на социјалистите Љупчо Димовски во своето гостување во емисијата Став. Куманово има сериозно добра општинска организација на Социјалистичката партија. Не од сега, него тоа е веќе традиција некоја. Многу подобро организирана партија или општинска организација од други поголеми политички партии, кои што се декларираат поголеми, можеби се по бројност, иначе по идеја воопшто не се големи, заради тоа што социјалистичката идеја, социјалистичката идеологија е голема и ние сме горди на сето тоа што го претставуваме, горди сме на тоа што како партија сме најстара политичка партија во државата. Општинска организација која што во раководството на партијата има член на претседателство, извршен секретар задолжен за теренски активности, претседателот на младите социјалисти доаѓа од Куманово, така да мислам дека кумановчани како социјалисти се навистина на еден добар начин застапени во раководството на Социјалистичката партија. Според надлежните, на седницата на претседателството договорени се партиските задолженија со конкретни подготвителни предкампањски активности за општинските организации и членството на СПМ и неговата мобилизација во следниот период до започнување на предизборната кампања за локалните избори 2021 година.